На државните административци не им стигнува платата за да ги покријат и патните трошоци. Барат државата некако да најде начин и покрие платата да им исплати и патни трошоци. Ова беше едно од барањата произлезено од присутните на средбата на првиот човек на ДУИ Али Ахмети со министрите од ДУИ во Гостивар. Според Адис, еден од ретките граѓани кои имаше прашање за Ахмети, Гостивар нуди многу малку можности за вработување, а вработувањето во гостиварските институции е ограничено. Главниот град нуди повеќе можности, но ако се вработат во Скопје, тогаш платата ја трошат за превоз. Проблем ешт руга. Домеѓутоа, ни ваш пунтар и ри пунсар во Скопје, мер 22.000 денар, а 7.000 денар е каа при гостивари руга. Домеѓутоа, од на при катер читетеве, кресишт, Велесик, Пуманова, Тетова, еве гостивари. Мендој че кјо чешќа мун të зидат, еве нук кркон мјете буџетаре të тепрта. Кшу че еве да стимулоен ринија, да стимулоат ринија пр пунсим на Шкуп. Првиот вице-премиер Артан Груби и министерот за финансии Фатмир Бесими од Гостивар ветија дека ќе ги разгледаат можностите за надомест на патните трошоци, но и двајцата инсистираа младите да бараат работа во приватниот сектор, бидејќи според нив таму има подобри плати и услови. Пјеса ме маве енде важдојн те терхичен га администрата штетроре. А јо че до та чој економијн препара, а јо че до цијеле венде тере пуне оште сектори приват. Investimet, teknologji të reja, të cilët do të krijojnë jo vetëm vende të reja pune, por do ta përparojnë ekonominë e vendit. Administrata financohet me taksa. Taksat nesër do t'ju kthehen nëpërmjet rrogave që do të jenë më të vogla. Според последниот извештај од регистарот за вработени во јавниот сектор, во земјата имаме околу 132.000 вработени во администрацијата кои работат во 1346 институции.